Пештерата што зборуваше. Еднаш одамна, еден голем силен лав ловеше цел ден, но не успеа да улови ништо. И така, талкаше по бескрајната савана и се жалеше самиот на себе. Вез ден ловам со сите сили, со сета моќ, ама изгледа ќе си останам гладен оваа ноќ. Кога минуваше крај една пештера, му дојде една идеја. Сигурно некое животно доаѓа во неа да спие. Ќе си почекам страпеливо, скриен внатре да дојде, па ќе го зграпчам, ќе нема кај да ми се скрие. И така, лавот влезе во пештерата и чекаше. Тоа му беше паметен потек, затоа што пештерата беше дом на чакалот, кој само што сонцето зајде, се врати во својата пештера за да преноќи во неа. Меѓутоа, додека се приближуваше до влезот, чакалот почна да се сомнева. Имаше траги од големи шепи кои водеа до пештерата, но немаше траги кои излегуваа од неа. Чакалот воопшто не беше глупав и си помисли: сигурно има некој во пештерата, во мојот дом мил. Може би некој грабливец страшен во неа се притаил. Меѓутоа чакалот имаше и план како да го истера на трапникот надвор. Зеде длабоко воздух и почна да вие најгласно што може. Пештеро моја драга, имаш ли гостин да ми кажеш дал да влезам и да се одморам, ама да не ме лажеш? Кога ги слушна зборовите на чакалот, лавот се изненади. Дали пештерата умееше да зборува? Ако умееше, зошто не одговори? Може би молчи, затоа што јас сум внатре, си помисли. Во меѓувреме, чакалот продолжуваше да вие. Пештеро моја драга, зошто молчиш и не ќеш да ми кажеш? Може ли да влезам и да се одморам, ама да не ме лажеш? Ох не, ако пештерата му каже дека се кријам во неа, ќе се збогувам со вечерата моја, си помисли лавот, додека чакалот упорно продолжуваше. Пештеро моја мила, зошто молчиш, зошто траеш? Збогум да ти кажам, тогаш ќе морам, така да си знаеш. Тогаш лавот реши дека мора да направи нешто, затоа што чакалот ќе си заминеше. Затоа се накашла и со најрапавиот можен глас рикна кон влезот на пештерата. Слободно влези и одмори. Тоа што ќе ти кажам, сама сум, гости немам, вистина е, не те лажам. Чакалот веднаш го препозна ужасниот рик на лавот и си се пофали самиот што не влезе во пештерата. Беше многу подобро да ја мина ноќта на закривените јазлести гранки, отколку да се врати во своето удобно дувло и да заврши во челуста на страшниот звер. И така му одговори. Благодарам, но вечерва на друго место јас ќе спијам. Небото е ведро, а свежиот воздух ми годи, па некаде надвор легло ќе си свијам. Потоа отрча со сета брзина во грмушките. По кој знае кој пат чакалот беше предпазлив и се спаси од канџите на страшниот грабливец.